Откако кон крајот на минатата година го отвори првиот тестинг центар во Истокот, во Берово во изминатите неколку месеци се одржаа обуки за МОС и Ворд програмите, како дел од програмата за работа на првиот сертифициран компјутерски тестинг центар, кој Општина Берово го отвори во бизнис инкубаторот во соработка со Сертипорт. Прва група која што има можност да држи овде обуки се вработените во општинската администрација на Општина Берово. Сите оние административни службеници кои што имаат потреба за нивните работни места да стекнат МОС Ворд вештини. Во текот на 2016 година е предвидено, значи, да се држат обуки од МОС, Microsoft Office Specialist Word, Specialist Excel, напредно и основно ниво и од двете области, Adobe, мислам дека имаше Photoshop и IC3 Digital Literacy. На овие обуки кои се одржаа во месец февруари, вкупно 28 кандидати ги добија сертификатите за успешно поминати тестирања. Инаку во изминатиот период обука се изврши со четири групи со околу 40 кандидати, а во периодот кој следува продолжуваат тестирањата за останатиот дел од нив, додека преку активните мерки на Владата на Република Македонија, преку законските измени за државни службеници за кои се потребни познавања на компјутерски вештини, наскоро ќе започнат и бесплатните обуки за пријавените невработени лица на огласите од Агенцијата за вработување на Република Македонија преку мерката сертификација на активно познавање на компјутерски програми. Со отварањето на тестинг центарот во нашата општина, во општина Берово, се овозможува сертифицирање на вештините за ракување со компјутери и усовршување на англискиот јазик, се со цел да дојдат до полесно вработување невработените лица од нашата општина. Целата оваа можност со отварањето на тестинг центарот во Берово е олеснување за вработените во јавните институции, како и невработените лица, полесно да се стекнат со овие сертификати без дополнителни патни и други неопходни трошоци и е дел од заложбите на градоначалникот на Берово Драги Наџински, достапноста на овие обуки и тестирања да бидат поблиску за граѓаните на Берово, но и за останатите општини од регионот.